Македонските стартап бизниси во екот на економската криза се насочија кон нови пазари каде што може да привлечат и нови клиенти, а и финансирањето не го ограничија само на домашни извори на финансирање. Во оваа емисија на Агенда 35 објаснуваме како еден битолски млад стартап успеа да привлече 3,5 милиони евра од странски фондови. Следете не за да ја видите оваа успешна приказна. Новата економска криза од лани ги пореметила плановите на стартап бизнисите за 2022 година. Меѓутоа, отворила и можности за претприемачите да се насочат во одредени сектори каде што има поголем потенцијал за раст, особено во развивањето на корпоративни софтвери и други информатичко-технолошки продукти. Стартап бизнисите во Македонија добро пливале во екот на економската криза, вели Игор Маџов од Асоциацијата Стартап Македонија. 2022 се надевавме ќе биде најуспешната година, но навистина не погодија некои непредвидени очекувања со кризата со Украина и енергетската криза, но она што е карактеристично за стартапите е дека знаат да пловат во немирни води, знаат да се адаптираат на ситуациите и навистина да излезат како победници, така да може да кажеме дека се најмалку погодените типови на бизниси кои што ги искористија овие предизвици и всушност направија неголеми успеси. Компаниите со кои што работиме во 2022 се преструктурира и веќе во нашата анализа повеќе од 4000 луѓе работат во стартап заедницата. Тоа се креативни бизниси кои што вработуваат навистина млада енергетска публика с која што сака да креира продукти со додадена вредност. И затоа ситуацијата е подобра од тоа што беше, но се надеваме дека ќе имаме поддршката на државата и на сите институции со кои што ќе го направиме Македонија да биде навистина хаб за развој на стартапи. Покрај тоа што актуелната криза донесе нови предизвици во бизнис секторот, особено поскапувањето на енергијата и инфлацијата воопшто, растот на каматите на пазарите со цел да се запре инфлаторната спирала ги поскапе парите, така што пристапот до свеж капитал стана уште поголем проблем за иновативните компании што применуваат технологии, така наречени стартапи. Фондот за иновации и технолошки развој како државна поддршка за овие бизниси за годинава има предвидено буџет од околу 18,5 милиони евра. Но друг проблем е и понудата на квалификувани работници. Секогаш предизвиците се како да се дојде до финанси, како да пристапат до другите пазари и како да ги вработат најдобрите луѓе со кои што ќе може да растат. Може за Македонија малце недостаток што сме мал пазар и што уште од првиот ден мораат компаниите размислуваат тоа како ќе го продадат својот продукт надвор од Македонија, а Македонија да искористат како тестинг граунд или место од кое што ќе ги потврдат своите предпоставки. Она кое што го увидовме дека и го имаме во Стартап Македонија дека повеќе од 70% од компаниите со кои што работиме се примерно на странските пазари ги даваат своите услуги и од таму за да можат тоа да го прават имаат предизвици со наоѓање на соодветен кадар во делот на продажба, со делот на бизнис девелопмент кој што на сите стартапи има недостаток, ама еве за Македонија е нешто што дополнително е простор за работа и се насочивме кон креирање на програми и заедно со другите партнерски организации со кои што работиме за да се помогне на бизнисите да излезат Македонија и навистина да ги пласираат своите продукти. Инвестициите се нешто кое што исто така сакаме да го разработуваме. И тука во соработка со акселераторите, ангел клубовите се трудиме да ги доближиме поблиску до потенцијалните перспективни бизниси, стартапи и заеднички да креираме прилики за раст. Инаку, стартапите главно се финансираат од сопствени заштеди, а во услови на ограничен пристап до пари, се повеќе се нудат на странски инвестициски фондови. Според првичните податоци што ги добивме, стартап бизнисите во земјава успеале да привлечат инвестиции од околу 10 милиони евра од странски фондови, и тоа претежно од регионот на Југоисточна Европа, а според Маџов, особено е важно што станува збор за приватен капитал. А специфичното е дека голем број на компании кои што се ги викаме македонски стартапи имаат мешовит капитал, односно покрај нивното присуство во земјата за да можат да бидат подобро прифатени, отвараат своји представништва, па дури и ги преместуваат своите централи во поразвиените стартап центри, да речеме Швајцарија,
Лондон, Обединетото кралство, Америка и слично, така да тоа се македонско-британски, македонско-холандски, македонско-амерички стартапи, но ја имаат во себе таа македонски ДНК, ајде да кажеме, дека се развиени решенијата во земјава и таквите компании се тие кои што ги подржуваме. Во моментот може да кажеме дека 2022 од страна на приватен капитал беше најуспешната година за македонските стартапи. До пред некое време зборувавме за грантови, само компании кои што добиваат финансирање од страна на фондот иновации, но сега веќе стапуваат приватниот капитал, што навистина ме радува, затоа што донесува нешто што се вика smart money, односно паметни средства кои што не се само финансии, туку и конекции и ресурси за раст на бизнисот. Оваа година првите акселератори ги направија своите инвестиции, од прилика 1 милион се инвестираше само од постоечките 3 акселератори, значи бизнис акселераторот УКИМ, Сивус акселераторот и X Factor акселераторот. Оваа година ќе отпочнат уште 3 нови да функционираат, така да се подобрува климата, многу повеќе ангел инвестиции гледаме, со промената што направивме на конвертибилниот заем минатата година како инструмент, веќе 8 инвестиции само ние знаеме што ги фасилитиравме, сигурно постојат и други, но не радува дека се движи кон тоа повеќе приватен капитал да влезе. Во насока на подигнување на предприемачкиот дух кај младите, Маџов од Асоциацијата Стартап Македонија сугерира тоа да почне многу порано пред студентите да седнат во универзитетските клупи. Ние започнавме и ги охрабруваме сите кои што работат со млади, особено да ги развиваат предприемничките вештини уште порано, значи не во универзитетските клупи, туку во основно и во средно образование, каде што се креира тој предприемачки мајндсет, кој што не само може да биде начин за се креираат нови стартапи, туку и да донесат дополнителна вредност во постоечките корпорации и бизниси, да можат да иновираат и да можат да напредуваат. Така да тоа е нешто што мораме сите заедно да работиме, сите заедно да работиме на промовирање на успешните идеи, на успешните бизниси. Ние го започнавме нешто што се вика стартап на месецот, што сакаме да биде регуларен настан на кој што ќе може да се дружат општата јавност со тие компании кои што навистина нешто постигнале и да работиме навистина на јакнење на перцепцијата за Македонија како локација од која што се развиваат компании со додадена вредност и заедно навистина да бидеме посрекни во тоа што го правиме. Младите многу се на некој начин обседнати со тоа што се случува во странство и тие успешни приказни, но имаме и тука кои што треба да се споделат. Инаку, земјава во 2022 котира полошо според глобалниот стартап екосистем индекс. Рангирана е на 69-тото место, што е 11 места подолу во споредба со 2021 година. Очекувано, најдобро рангирани земји се САД, Велика Британија и Израел. По градови, Сан Франциско, односно Силиконската долина, потоа Њу Јорк, па Лондон. Македонската стартап компанија Native Teams од Битола минатата година успеа да собере инвестиции од над 3 милиони евра, со што се искачи на врвот на листата на домашни стартапи со најмногу прибрани средства. Станува збор за инвестиции од странски инвестициски фондови, кои во оваа наша компанија препознаа силен пазарен потенцијал. И со право, затоа што Native Teams за неполни 3 години постоење успеа да влезе на околу 50 пазари ширум светот, да вработи 100 лица и да има над 35.000 корисници. Едноставно кажано, оваа битолска компанија нуди платформа која на фриленсерите и на сите кои работат на далечина им нуди флексибилни и лесно достапни начини за наплата на услугите. Значи да им помогнеме на фриленсерите да го решат статусот со наплата и формално вработување во земјите каде што тие сакаат да работат. Тоа значи ние направивме платформа која има алатки за наплата како фактурирање и значи еден multi-currency wallet, така го викаме, тоа е срцето на Native Teams, преку кој што тие може да се ги користат тие средства кои што претходно ги наплатиле за формално вработување во една од 49 земји каде што сме моментално застапени. Тоа би значело
дека тие можат да работат за било кој клиент, нели имаме платформи како Fiverr, како Upwork, каде што тие си наоѓаат работа, а Native Teams го користат како да речам правен аспект преку кој ги фактурираат тие клиенти за нивната наплата, значи нивниот труд да е сигурно наплатен, бидејќи се случувало фриленсерите работат, бидејќи не знаете, не сте го сретнале човекот за кој што работите се е онлайн, да својот труд немаат начин да го наплатат. Сега преку Native Teams, затоа што е тоа нели алатка и правен субјект, да речам, тие фактури кои што ги праќаат мора да се платат од страна на нивните работодавачи. Тоа сето доаѓа нели во нивниот wallet преку Native Teams и оттаму тие одлучуваат како ќе се ги користат тие средства. Најчесто го користат Native Teams или нашите компании како формален наречам работодавач во земјата во која што сакаат. Велам во земјата во која што сакаат, бидејќи заради тоа што имаме отворено значи вакви правни компании, правен субјект во 49 земји низ светот, тоа значи дека јас како Александра можам да работам и да добијам работна виза, нели и престој во која било држава од тие 49 земји каде што би сакала да работам. Фриленсерството е доста атрактивна форма на работа во светот, но и на нашите простори. Според извештајот Global Internet Freelance Market Overview, Македонија во 2018 година беше на второто место во светот по бројот на фриленсери на 1000 жители. И се проценува дека моментално во земјата има околу 10.000 активни вработени на далечина, на кои им требаат услуги какви што нуди битолскиот стартап. Тоа го препознаа и корисниците и денес оваа платформа има над 35.000 активни корисници широм светот, но секако и странските инвестициски фондови. Нашата прва инвестиција, значи е предводена, воопшто прва инвестиција во Native Teams е предводена од бугарскиот фонд Eleven Ventures. Моменталната инвестиција која што добивме од нив е 2 милиони евра, која што беше искрено за нас изненадување, големо изненадување, бидејќи не целевме кон толкава сума, што е голем плюс, меѓутоа беше големо изненадување. Сега, како ни се отворија вратите за таа инвестиција? Нормално, кога имате идејата и бизнисот, најголемиот плюс, да речем, што ние го направивме, е не чекавме да ја изградиме платформата, сосема да сме сигурни дека ова тоа што го сакаме, меѓутоа направивме нешто кое што го пуштивме на пазарот и собиравме фидбек, како од корисници, така и од инвеститори. Значи, ние аплициравме на можеби 50 различни фондови, бевме одбиени може 100 пати, по 2 пати од сите, меѓутоа кликнавме баш со тој, да речам, бугарски инвестициски фонд, затоа што тие бара нешто повеќе од само бизнис идеја, значи бара вредност која што се нуди и тим кој што може тоа да го направи, бидејќи еве и во моето искуство, зашто и претходно сум пробала некои бизнис идеи, верувајте, идејата е само идеја. Ако го немате тимот кој што ќе оствари таа идеја, идејата сам ќе остани на парче хартија. Вратата на инвестициите се отвори дефинитивно со таа прва наша инвестиција, а потоа продолживме и нели да си аплицираме во други инвестициски фондови. Добивме уште 2 инвестиции поголеми во Велика Британија од фондови кои што таму за нас ги најде, да речам, нашиот партнер. Значи вкупно 3 инвестиции, инвестицијата вкупно би била некаде од прилика 3,5 милиони евра. Ние веќе голем дел од инвестициите ги вложивме, да речам, во експанзија на тимот. Значи почнавме со 20 луѓе, сега сме моментално 100. 26 во Македонија и другите секаде во државите каде што имаме отворено наши фирми. Моментално инвестираме во знаење, во проучување на пазарот во сите тие 49 земји, затоа што нашите услуги се малце поспецифични. Треба да знаеме се, треба да ги знаеме одговорите на сите прашања кои што нашите клиенти би ги ни поставиле. Моментално, значи, се шириме во земјите и тоа не прави и различни од, да речам, другите компании како нас во тие земји, што имаме луѓе таму и што, значи, ги знаеме сите регулативи во законот за вработување и сето тоа. Значи, моментално инвестираме во знаење и во проширување на тимот.
Оваа успешна стартап и предприемничка приказна е само илустрација на непишаното правило дека кризните времиња за многумина се одлична шанса за успешен бизнис и потврда на ставот дека во денешното глобално село навистина не е важно од каде си и каде си, туку дали ја имаш вистинската бизнис идеја во вистинско време. Периодот на криза, кризата со корона, за нас беше најголемиот, да речем, успех. Тогаш го постигнавме најголемиот успех, тогаш се пробивме, затоа што идејата ја добивме во вистинско време, да речем, и за вистински пазар, затоа што тогаш некако светот се втурна во работење од дома, во онлайн, и да речем се зголеми бројот, статистиката за фриленсери и пак на наше би дошло работници на далечина. Значи луѓето се враќаа во своите земји и работеа оттаму и тој, да речем, момент за нас беше најповолен. Native Team се одличен пример дека и од Македонија и од Битола се може. Значи, апсолутно треба да ги тргнеме тие стеги, да речем, што постојат само во нашиот ум, дека Македонија е мала земја, нема поволна клима и така натаму. Еве, ние сме пример дека ако се сака, се може. Меѓутоа, треба да ги отвориме малку видиците и понастрана, значи да соработуваме со луѓе. Јас верувам дека и тоа е сега светски фреймворк на работа, значи ако почнувате од едно место, меѓутоа добивате знаење, добивате инвестиции, добивате искуства од луѓе кои што тој пат веќе го поминале и може да ви дадат, значи, ресурси кои што можете да ги користите. Тоа се случи и со нас. Македонија моментално ја гледам како, да, имаме поволна клима за тоа, меѓутоа нашата култура, нашата финансиска состојба моментално, тоа се две веќе, да речем, предизвици кои што на бизнисот му се закануваат, меѓутоа ако ги видите нив како предности, како што направивме ние, тогаш можете да ги употребите во смисла да ви одговараат на вас и на вашиот бизнис, како што направивме ние. Се представивме како македонски стартап, и инвеститорите, значи, како што кажав, ја гледаат во нас тоа како, да речеме, една предност, дека двајца млади луѓе од мала земја како Македонија почнуваат една голема идеја. Индустријски план во контекст на зелениот договор за подобрување на конкурентноста на европската индустрија со нула нето емисии и за поддршка на брза транзиција кон климатска неутралност представи на почетокот на февруари Европската комисија. Планот има за цел да обезбеди поголема поддршка и услови за зголемување на производствените капацитети на ЕУ за технологии и производи со нула нето емисии, а кои се потребни за постигнување на амбициозните европски климатски цели. Индустријскиот план на зелениот договор се потпира на 4 столба и тоа предвидлива и поедноставена регулаторна средина, забрзување на пристапот до финансии, подобрување на вештините и отворена трговија за одржливи синџири на снабдување. Представувањето на индустријскиот план е со цел ЕУ да се одржи во светската трка со шемите за субвенции во зелената индустрија, ако се знае дека Унијата сака да постигне климатска неутралност до 2050 година. Затоа клучните индустрии, како што се производството на ветерни турбини, соларни панели и електрични возила на батерии, мора да бидат подготвени да обезбедат неопходна технологија за декарбонизација на економијата. Нови правила за фер пристап и употреба на индустријски податоци поддржа европратениците членови на Комитетот за индустрија, истражување и енергетика при Европскиот парламент. Со предлог законот за податоци, намерата е да се зајакнат иновациите со отстранување на пречките што на потрошувачите и бизнисите им го попречуваат пристапот до податоците. Европратениците предлагаат на корисниците да им се овозможи да имаат пристап до податоците што тие ги создаваат, бидејќи според Европската комисија 80% од индустријските податоци никогаш не се користат. Со предлог законот за податоци, покрај другото се дефинира како органите на јавниот сектор можат да пристапат и да ги користат податоците што ги поседува приватниот сектор, кои се неопходни во исклучителни околности или итни случаи, како што се поплави и шумски пожари. Предлог законот за податоци кој го усвои Комитетот за индустрија, истражување и енергетика ќе придонесе за развој на нови услуги, особено во секторот на вештачката интелигенција, каде што се потребни огромни количини на податоци. Предлог резолуција за развојна стратегија за велосипедизам на ЕУ, со која се истакнува заложба за препознавање на велосипедизмот како рамноправен начин на превоз, усвои Комитетот за транспорт и туризам при Европскиот парламент.
Предлог резолуцијата ги истакнува придобивките што велосипедот може да ги донесе за зелената транзиција на ЕУ, како подобро здравје, намален метеж на патиштата, намалена бучава, подобрен квалитет на воздухот и економски раст. Затоа од Комитетот за транспорт и туризам бараат од Европската комисија да развие европска стратегија за велосипедизам, со цел да се удвои бројот на поминати километри со велосипед во Европа до 2030 година. Европратениците сметаат дека повеќе велосипедски патеки, паркинг простор за велосипеди и намалена стапка на ДДВ може да помогнат да се поттикне велосипедизмот во ЕУ и олесни зелената транзиција, а на регионалните и локалните власти им препорачуваат да ги интегрираат шемите за возење велосипед, достапност на велосипеди и споделување велосипеди во плановите за урбана мобилност. Комитетот за транспорт и туризам ја повикува Европската комисија да ја прогласи 2024 година за Европска година на велосипедизам. Во иднина складирањето на енергија ќе биде клучен елемент на електроенергетските системи, поради тоа што овозможува интеграција на енергијата од непостојаните и променливи обновливи извори, како сончевата светлина и ветерот. Денес 95% од глобалните капацитети за складирање на енергија се капацитетите со хидроенергија, која по нејзината природа е географски ограничена. Други форми на складирање на енергија се растопена сол, која се користи кај концентрираните соларни електрани, и електрохемиските батерии, кои се користат за складирање кај мали мрежи. Сепак, ниту една од овие технологии се уште не е потврдена како конечно решение за предизвиците со складирањето на енергијата во иднина. Поради тоа, преку програмата Хоризонт 2020, Европската Унија финансираше еден проект во кој се вклучени повеќе европски земји да истражи целосно нов концепт за складирање на енергија, подобар од тековните кои се многу скапи, или со кој може да се складира енергија само неколку часа. Како резултат на проектот е добиено одржливо иновативно решение, нов вид на хибриден термоефективен фотоволтаичен конвертер со огромен потенцијал на полето на складирање на енергија и обновлива енергија. Со иновативната технологија може да се складира електрична енергија преку топење на силиконски легури на температури од над 1000 степени Целзиусови и враќање на оваа топлина во електрична енергија по потреба со помош на термофотоволтаици. Термофотоволтаичната батерија го складира вишокот произведена енергија од обновливи извори и произведува комбинирано топлина и електрична енергија по потреба. На резиденцијалните самопотрошувачки фотоволтаични системи, ваков тип на термална батерија може да им овозможи заштеда од околу 70 до 80% во електрична енергија и 15 до 20% во грејење, како избегнување приближно 1 тон емисии на јаглерод диоксид по домаќинство годишно. Се работи за многу ефтин, компактен, безбеден и тивок систем, иновативно решение со кој може да се складираат големи количини енергија на долги периоди. Следната недела имаме специјална емисија посветена на годишнината од руската агресија врз Украина. Останете со нас и со програмите на Македонската телевизија.